Во сексуалната револуција најлошо е да се биде морален победник. Ова е само еден од афоризмите на Нинус Несторовиќ од Србија, со која понесе златната плакета за афоризам на 25-тиот меѓународен фестивал во Струмица. Сребрената ја доби Живко Вујќ од Република Српска, бронзената Љупка Цветанова од земјава. Наградата на Организациониот одбор на Струмичкиот карнавал ја доби Ленче Стојменова. Во категоријата најдобра карикатура, златната плакета ја доби Михаел Грошчук од Полска, сребрената Миро Георгиевски од Македонија, а бронзената Константин Кјос од Романија. Традиционално имаме голем прилично интерес со афоризми и со карикатури. Комисијата работеше на 2 март оваа година, имаше жирирање и отприлика имавме околу 80 карикатури од три континенти. Од Европа, Азија и Јужна Америка, тоа ни е скоро традиционално, добиваме од повеќе држави од овие континенти карикатури и комисијата одлучи како што одлучи, тоа веќе го видовте. Што се однесува до афоризмот, обично афоризми добиваме од балканските држави, поточно од државите на поранешна Југославија, како и Бугарија, и понекогаш примаме од Украина и од Русија. Претпоставувам тоа е заради јазичната бариера, да ние како словенски народи некако сме можеби вака поразбирливи едни со други и затоа добиваме обично афоризми од овие држави. Организатор на фестивалот, кој веќе 25 години обстојува, е Центарот за култура Антон Панов од Струмица. Директорката кажа дека ќе продолжат со несмален интензитет да се негува афоризмот и карикатурата како дел од ликовното изразување. Вековната традиција на карневалските празнувања во нашиот град секако дека биле инспирација за плејадата карикатуристи и афористичари кои продефилирале овде како добитници на награди или само како учесници во фестивалот со своји дела. Еротиката како придружен елемент на севкупното човеково битисување, а особено кај нас, нејзината поврзаност со тримерските обичаи, секако дека била мотивација и инспирација за безбројните афористичари и карикатуристи да ја вградат во своите дела. Искрено се надевам дека одржувањето на фестивалот ќе продолжи и во децении што следуваат со несмален интерес на уметниците и писателите со своји дела да ја збогатуваат изложбата и на каталогот што го подготвуваме секоја година да му додадеме уште една страница повеќе. Инаку за најдобрите афоризми и карикатури одлучуваше жири во состав Зоран Јовановиќ како претседател, Ацо Ѓоргиев, Александар Филев, Иван Јовов и Ана Димовска како членови.